Националниот парк Пелистер да има подрачје и од преспанска страна кое што е му делено на управување, меѓутоа е далеку од таа позиција, таа локација за која што вие во моментот прашувате. Точно е тоа, имаше обиди од локалното население, од локални, во наводници стално ги ставам, невладини организации, кои што за жал знаат да кренат хистерија во пресек на некогаш, не знам, имаше некој, не знам, ајде да не обвинувам никој, меѓутоа Националниот парк, најодговорно ви тврдам, таму е, значи, во постојана комуникација со локалното население и верувајте, се она што можеме да направиме за локалното население правиме. Имаме подобрена комуникација и веќе за ова сабота или мислам дека веќе да имаме договорено некој состанок. Па и сега бев еве таму во пред неколку дена, така да верувајте, значи таа шума што е таму за која што вие кажувате, значи воопшто не стопанисува Националниот парк и нема никаква, никаква, никаква надлежност. Не знам зошто многу обвинување имаше. Мислам, некој се обидуваше сето тоа да го адресира и на Национален парк, не знам, не знам, наистина.